После логото, Кија го смени и името. Измената е скромна, но суштинска. Место Kia Motors, корејскиот производител официјално сега се вика само Кија. Така е одлучено, бидејќи на тој начин фирмата подобро ќе се асоцира со идниот бизнис модел, да не биде само производител на возила, туку на целосни решенија за мобилноста, вклучувајќи ги и услугите. Ако сепак се задржиме само на автомобилите, стратегијата предвидува во наредните 7 години лансирање на исто толку електрични возила. Ќе ги има од сите сегменти: патнички автомобили, кросовер и моноволуменци, иако со различна големина, основата ќе им биде иста. Новата модуларна електрична платформа на групата Hyundai. Таа ќе овозможи автономија од преку 500 километри и брзо полнење за помалку од 20 минути. Првиот ваков модел веќе е најавен и ќе го видиме многу бргу.